Проблемот со инвестирањето во високото образование и посебно во науката, односно во истражување и развој. Ќе се искористам неколку непобитни факти за да ги оспорам тврдењата на политичари и економисти кои што на науката тежнеа да гледаат како на трошок, а не како на инвестиција која што на крајот на криштата секој пат враќа во едно општество. Ќе го наведам примерот со Финска, која што 1970-те години била позната како една од посиромашните земји во Европа и убедливо најсиромашна од скандинавските земји. Откако се решиле да инвестираат многу повеќе во наука, прогресот што го доживеале, го знаеме сите. Каде е Македонија? Македонија денес и во веќе подолгото минато од повеќе од две децени, стои многу лошо во инвестирањето во наука. Дури и во најдобрите години, најповеќе инвестирано до 0,3%, а спремен сум и да не верувам на тие податоци, бидејќи имам информации дека често пати тие биле и надавани, односно фигирани, само за да се представат во јавноста и пред меѓународната јавност дека се инвестира во наука. Каде се решенијата? Решенија има поголеми, системски, меѓутоа и поситни, кои што и полесно може да се направат, а кои што со години наназад не се прават. Во Македонија, да речеме, 10 години не е инвестирано во наука во смисла на национални проекти. 10 години е четвртина работен век на академски кадар. Последните кои што беа јавно обелоденети како историски најголеми со 10.000 евра по година двогодишни, не се ни реализира во 2009 година. Попатно уште еднаш ќе ја споредам Словенија, само годинава тие инвестираат за 150 научни проекти кои што ги нарекуваат средни или мали и тие тежат меѓу 50 и 100.000 евра годишно. Значи мора да се инвестира преку национални проекти, мора да се направи консензус околу тоа дека треба да расте процентот на инвестирање во наука низ годините.